Неминовен е ребаланс на буџетот оти власта потфрли со собирањето на ДДВ, тврди Гордана Димитриевска Кочовска од ВМРО ДПМНЕ. Поранешната заменик министерка за финансии во незиното гостување во студио 10 на телевизија 24 вели дека иако власта се пофалила дека ги зголемила приходите од данокот на додадена вредност, всушност минатата година и првите два месеци од годинава ги завршила со 21% помалку собрани пари. Според неа, оваа дупка најверојатно ќе се пополнува со заеми или ќе се кратат капитални расходи. Немаме буквално никакво придвижување нагоре. И сега, ако останеме на исто ниво од лани, тоа се 64 милиарди, така 14 милиарди, или тоа се околу 230 милиони евра само кај ДДВ-то, ќе имаме помалку. Или, со друг речник, ако во првите два месеци не сме остварили тоа што требало, треба да го оствариме во следните 10, во следните 10 не да пораснеме за 21%, туку уште повеќе, што е практично невозможно. Според неа, бизнисот сака стабилно економско обкружување за да може стабилно да планира. Кочовска вели дека ова е една од причините што земјава не привлекува доволно странски инвестиции. Електронски гигантот Тајван доаѓа во Македонија, а тоа покажува дека земјава нема идеална, но има добра бизнис клима за инвестирање, вели првиот човек на слободните економски зони, Јован Деспотовски. Минатата година со повеќе од 750 милиони евра е рекордна по бројот на странски инвестиции, тврди тој. Од 30 на некаде активни договори кои што јас ги наследив пред две години, значи некаде 20-25 субјекти правни, значи со десетина веќе потпишавме нови договори за значително проширување на инвестициите кои што веќе ги има. Тоа подразбира не само нови капацитети, нови промени, него незначително зголемување на бројот на работните места. Тоа значи дека и оние кои што сме ги затекнале не нормално, не само што не затвориле, не само што одржале, туку и значително прошируваат. Проектот за изградба на филмски град кој во Скопје го најави светски познатиот актер Џон Малковиќ е во застој. Деспотовски откри дека инвестицијата била сомнителна, оти студијата биле во втор план, по идејата компанијата на славниот актер да гради резиденцијални објекти во центарот на Скопје.